За само 300 метри од коритото на Отиња, колку што останаа ненаправени, општината го брука Штип. Со вакви обвинувања излегоа денес на пресконференција од локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ, прозивајќи ја власта дека не само што не знае да почне, туку не знае ниту да заврши проект. Незатворените канали во реката се лоша слика која е срам за градот, а високите треви се ризик за граѓаните во летниот период. Најубавиот дел од градот, наместо да има репрезентативен изглед, тој се претвори во слепо црево. Неуредениот кеј на реката очигледно не е на листата на приоритети на локалната власт, иако за време на кампањата дури и во промотивните спотови се промовираше кејот на река Отиња како нешто со кое што треба да се гордееме. Сепак, една и пол година од мандатот нема посветеност за финиширање на кејот. Поради ова, од ВМРО-ДПМНЕ со директна порака до градоначалникот Бочварски. Вашата позиција бара посветеност, лојалност кон гласачите и исполнетост. Вие имате превземено обврски кон гласачите, а најмалку што можете да направите е да ги засукате вашите ракави и да завршите барем еден од проектите кои беа почнати од претходната власт. На обвинувањата од ВМРО-ДПМНЕ, од општината одговорија со писмено соопштение. Во период на ниски температури и врнежи од снег невозможни се градежни зафати. Во идниот период се очекува затоплување и секако локалната власт ќе продолжи со реализирање на многу проекти кои што се барање на граѓаните, како и коритото на реката Отиња. За само една година се вложија околу 3 милиони евра во инфраструктура, кои го даваат растот и развојот на Штип. Изградена е нова паркинг платформа, интензивно се работи на гасификација на Штип, како и на брана на реката Отиња, водовод до населбата Балканска. Се проектира градски стадион за над 5500 гледачи, за 10% е намалена цената на водата. Јавното претпријатие Исар од заштеди набави нови машини, изгради и реконструира околу 5 километри водоводна и канализациона линија. Извршена е реконструкција на постоечки и изградба на нови улици и пристапни патеки во должина од околу 7 километри. Изградена и санирана е 4000 метри квадратни инфраструктура за пешаци. Стои во реакцијата од општина Штип.